Внатрешната контрола при МВР и истрагата која се води треба да утврди дали имало пречекорување во властувањето од страна на полицајецот кој вчера со службен пиштол рани две малолетни момчиња од Радовишке градската капела во Струмица, а друг пукал во воздух како предупредување. Јавното обвинителство се уште работи на прибирање докази кои треба да го расветлат инцидентот кој можеше да заврши фатално за 17-годишното момче, кој со уште четворица негови другари бегале од полицијата осумничени за кражба. Јавното обвинителство и денеска прибираше докази, а ќе бидат земени изјави на сите инволвирани лица. Ова е локацијата каде Радовишките момчиња биле пресретнати од струмичката полиција со две возила. При обидот да бидат приведени, наводно едно од момчињата го нападнал полицајецот, кој пак, како што кажал, во самоотбрана испукал куршум, при што ранил две момчиња. Истрагата треба да расветли како дошло до пукање од службениот полициски пиштол. 17-годишното момче со прострелна рана во граниот кошт, уште синок е бил префрлен во скопските клиники. Другото малолетно момче, во чија нога завршил куршумот, бил опериран и се наоѓа во добра здравствена состојба. Во расчистувањето на случајот веднаш е вклучена и внатрешната контрола на МВР, за да се испита постапката на полициските службеници. На самото место се испратени и повеќе тимови од оделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачења од Скопје. По наредба на јавен обвинител, земени се двата пиштола од полициските службеници за балистичко вештачење и е задржан полицискиот службеник за натамошна постапка. Стои во сообштението од Министерството за внатрешни. Момчињата од Радовиш се обиделе да ограбат викендица кај браната Мантово Радовишко, а бегале со моторно возило Опел на словенечки регистерски ознаки.